Можеме секогаш и секаде да се молиме. Но најголемо духовно расположение за молитва, човекот има на местото што е изградено за таа потреба и е посветено на Бога, а тоа е храмот. Господ вели, ако двајца од вас се согласат на земјата да помолат нешто, што и да било, ќе им биде дадено од мојот Отец Небесен. Зашто каде се двајца или тројца собрани во моје име, таму сум и јас посреде нив. На светиот престол, завиткан во платно, кое се вика Илитон, а го символизира обрусот во кој била обвиена главата на Христос во гробот, се чува светиот антименс. Уште во Стариот Завет, Бог наредил да се изгради посебно место за молитва
храм Скинија. Прво била изградена подвижна Скинија, а кога евреите се населиле во ветената земја, изградиле храм за молитва и богослужение. Бог во тоа испраќал својата благодат, а неговото присуство јасно се забележувало за време на осветувањето на тие храмови. Нашиот Спасител, Синот Божји, втората ипостас на светата едносуштна и неразделна Троица, Господ Исус Христос, за време на својот земен живот го посетувал еврејскиот храм и кон него покажувал знаци на почитување, при што го нарекол дом на мојот Отец Небесен. По Вознесението, неговите свети ученици доаѓале на молитва во истиот храм, но заради прекршување на лебот, тоест за светата Евхаристија, литургија. После гувањето на Светиот Дух, на светата Педесетница, апостолите го напуштиле Ерусалим, а Светиот Дух ги однел по разни градови, за да го проповедаат Евангелието за Христос. Тие во секое место избирале по една просторија, во која сите христијани се собирале на молитва. За време на гоненијата на христијаните, од страна на незнабожците и евреите, христијаните не смееле да се собираат на јавни места, туку тоа го правеле на тајни места, во подземни храмови, така наречени катакомби. Во оние места каде што не биле гонети, христијаните граделе храмови. Први такви храмови биле изградени во Едеса, бидејќи царот Авгар и неговите наследници го подпомагале ширењето на христијанството. Но имало храмови кои за време на гоненијата биле и рушени, како што е храмот во Никомидија, разрушен од свирепиот гонител на христијанството, царот Диоклецијан. По прогласувањето на христијанството за слободна религија, самиот цар Константин почнал да гради храмови. Тој ги изградил храмовите посветени на светите апостоли, на премудроста Божја во Цариград, кој представува и еден од највелелепните храмови на исток, на светото воскресение Христово во Ерусалим и други. Незнабожечките храмови, христијаните ги претворале во христијански, но граделе и нови. Во четврти век, целата Римска империја се наполнила со многубројни христијански храмови. Христијанските цареви допуштале голем број државни згради да бидат претворени во храмови на христијанството, од каде потекнува и типот на градба, храм, базилика. Тие биле токму оние државни згради кои служеле за општини и црковни судови. Овие згради биле долги со столбови. Предниот источен дел бил во полукруг, апсида, а од другата страна пред влезот имало покриена или отворена тераса. По угледот на овие згради биле градени и други цркви, но со одредени измени. Апсидите свртени кон исток, а терасите служеле како сали во кои се приредувале агапите, вечерите на љубовта, кои се подготвувале за сиромашните христијани. Од базиликата се развил и еден друг, нов стил за градби на храмови, така наречен византијски. Кај храмовите што се изградени во овој стил, наместо рамниот кров, кој преовладуваше кај базиликата, се јавува кубето. Кај најтипичните храмови, изградени во овој стил, се прави незабележлив преод во кубе свод. Храмовите се градени и во вид на лаѓа, тоест четириаголно со поголема должина. Таквиот облик на градба го символизира храмот како брод на кој христијаните можат да испловат од овој времен живот. Тркалезните градби на храмови пак ја символизираат вечноста Божја, која нема ниту почеток, ниту крај. Градбите во облик на крст го откриваат нашето спасение кое дојде преку Христовиот крст, на кој Он беше распнат заради нас и нашето спасение. Има и градби на храмови во облик на звезда. Тие ја символизираат Витлеемската звезда која ги водеше мудреците од исток до местото на раѓањето на Спасителот Господ Исус Христос. Кубињата
Во овој тип на градби ги символизираат едното кубе, единството Божјо. Трите кубиња, светата едносуштна неразделна и триипостасна тројца. Петте кубиња, Господ Исус Христос и четирите евангелисти. Седумте кубиња, седумте свети вселенски собори. 13-те кубиња, Господ Исус Христос со 12-те апостоли. Внатрешно храмовите се делат на три дела. Олтар, на исток, среден дел, наос или кораб, внатрешно храмовите се делат на три дела. Олтар, на исток, среден дел, наос или кораб, и пронаос или притвор. Притворот се наоѓа на западниот дел и во него стоеле огласените и покајниците. Во притворот се наоѓала и крстилницата, а таму се крштевале огласените. Над зидот што го одвојува притворот од средниот дел, наосот, обично бил насликан страшниот суд, а понекогаш и животот на нашите прародители Адам и Ева. Притворот го символизира светот создаден од Бога, но надвор од црквата. Наосот или коработ бил поделен на три дела. Во секој од овие делови се влегувало низ посебна врата. Во десниот и левиот дел стоеле млади момчиња и девојки, а во средниот дел женети со деца. Во секој од овие делови веднаш до вратата на притворот стоеле покајниците, додека најблиску до светиот олтар стоеле монасите и монахините. Долу, под самиот олтар, имало возвишено место што се викало солеја, а во средината на наосот имало уште едно такво возвишено место, така наречено амвон. Од тоа место дјаконите ги изговарале ектениите и никој од непросветените не смел да се качи на амвонот. До столбовите се наоѓале певниците. Во некои споменици, певниците се нарекуваат и олтар на чтеците. Тронот се наоѓа на десната страна од коработ и на него седи архиереот. При неговата интронизација, новиот архиерей застанува токму на ова место, при што му се предава архиерејскиот жезл. Во средината на наосот се наоѓале црковните бајраци. Денес, на тоа место во храмовите, се наоѓа иконата на светителот на кој е посветен храмот или иконата на самиот празник. Средниот дел на храмот, коработ, се одделува од светиот олтар со иконостас. Во прво време не се поставувале иконостаси какви што имаме денес, туку светиот олтар од наосот војувал со една мала преграда, која била подигната на столбови со хоризонтална греда, на која била поставена завеса. Потоа, таа греда била продолжена до ѕидот и од преградата и гредата се направени многу помали столбчиња, за потоа меѓу нив да почнат да се поставуваат икони со изобразени ликови на светители. Иконите се свети слики. Во Стариот Завет било забранувано да се употребуваат слики за лажни богови, според втората заповед од Декалогот. Но во исто време, по Божја заповед, биле поставени две статуетки со изобразени ликови на херувими на поклопецот на ковчегот на Заветот. Исто така, тие исти ликови биле извезени и на завесата во скинијата, која го одвојувала светилиштето од најсветиот дел во скинијата. Овие ликови на херувимите биле поставени и во Соломоновиот храм, но свртени кон народот. Во Новиот Завет, Господ Исус Христос на крпа го испратил својот лик
на едеският цар Авгар. Тоа се случило кога царот Авгар, кој бил христијанин, испратил своји луѓе за да го замолат Христа да дојде кај него. Но бидејќи Господ Бог не можел лично да оди кај царот, он го избришал својот образ со крпа, на која го оставил својот лик. Крпата со изобразениот лик на нашиот Спасител долго време стоела над градските влезни порти во Едеса. Но за одбележување тоа што од првите векови на христијанството не останале многу слики од нашиот Спасител. Светиот апостол и евангелист Лука, кој бил сликар, насликал неколку икони со ликот на Мајката Божја. Едната е со предвечниот младенец Христос, а на другата го насликал само ликот на Божјата Мајка. Гоненијата против христијаните го спречиле за некое време развивањето на иконографијата, но не успеале наполно да го уништат, бидејќи христијаните и преку символи ги имале во своите души и срца светителите и мачениците кои ги давале своите животи за Христа. Денешните свети икони, кои се икони на вечноста и вистини од кои нема друга поголема вистина во овој времен свет, во кој се е подложно на распаѓање и конечно уништување, го имаат централното место на иконостасот. Иконите на иконостасот се поставуваат според следниот ред. Од десната страна на иконостасот е иконата на нашиот Спасител Господ Исус Христос, од левата на Мајката Божја, Пресвета Богородица. До иконата на Господ Исус Христос е иконата на светиот славен пророк, претеча и крстител Јован, во продолжение на светите бестелесни небесни сили и на други светители. До иконата на Пресвета Богородица се наоѓа иконата на светителот во чија чест е посветен храмот и икони на други светители. Ако на иконостасот има место за други икони, под овој ред се поставуваат икони со изобразени ликови на светители од Стариот Завет. Над главниот ред на иконите се наоѓаат икони што се посветени на светите апостоли. Во средината е иконата на нашиот Спасител Господ Исус Христос, представен како цар. Од неговата десна страна е представена иконата на Пресвета Богородица, а од левата страна на Свети Јован. Над овој ред доаѓа редот на пророците, а во средината е Божјата Мајка со Христа младенецот враце. Ако има уште редови, тогаш доаѓаат иконите на мачениците и други светители. Над главниот дел на иконите, на иконостасот се наоѓаат иконите на главните богородични празници и над нив тогаш доаѓаат иконите на светите апостоли. Горе, на централниот дел, над иконостасот, се наоѓа крстот на кој е изобразено распетието на нашиот Спасител. На иконостасот се наоѓаат три врати што водат во светиот олтар. Средната се вика царски двери, таа е двокрилна и на неа се насликани
Пресвета Богородица и светиот Архангел Гаврил, кој ја објавува радосната вест на Марија, Мајката Божја со зборовите. Радувај се благодатна, Господ е со тебе. Благословена си ти меѓу жените. И ете, ќе зачнеш во утробата и ќе родиш син и ќе го наречеш со името Исус. На царските двери, врати, се наоѓа иконата на Светата Тројца, Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух, или Тајната вечера, зашто светиот евангелист Лука вели: А кога дојде времето, он седна на трпезата и 12 апостоли со него, и им рече: Од се срце сакав да ја јадам оваа пасха со вас пред да пострадам. Оти ви велам, нема веќе да јадам од неа, дури таа не се доврши во Царството Божие. На јужната и северната врата, кои се еднокрилни, се насликани ликови на свети Архангел Михаил и свети Архидјакон Стефан, како богослужители на светата тајна Евхаристија. Црквата, или собранието на сите избрани верни на едно исто место, во Црквата Божја, заради принесување на даровите на Бога, односно прекршување на лебот, представува една целина на телото Господово. Олтарот е најсветото место на земјата. Светиот олтар го символизира небото. Во него разликуваме среден дел, ризница и жртвеник. Во прво време, овие три дела биле одвоени или разделени со прегради. Така, од едниот во другиот дел, морало да се помине низ коработ, односно наосот, а преминувањето се вршело за време на малиот и големиот вход. На крајот, во средниот дел до ѕидот, на исток, до самата апсида, се наоѓало горното место за епископот, што го символизира престолот на небесниот цар Христос. Од левата и десната страна се местата за свештениците кои ги символизираат Христовите ученици, апостолите. На тој ѕид обично се слика Тајната вечера. Во средината е Христос, а од неговата лева и десна страна приоѓаат апостолите, примајќи го телото и крвта негова, соединувајќи се со него за вечен живот. На овој ѕид исто така се сликаат и светите ерарси. На средината на светиот олтар се наоѓа престолот Божји. Тој е така наречен бидејќи на него, во своето тело и крв, присуствува Господ Исус Христос. Престолот е четириаголна маса, направена од скапоцен материјал и метал. Има 4 столбови или еден на кој стои.
Во средината каде што се врзуваат столбовите и се прави крст, има оставено отвор во кој се ставаат свети мошти на маченици. На престолот се наоѓаат две прекривки. Долната е бела и се вика Страчица. Таа го символизира платното со кое било обвиткано телото на нашиот Спасител во гробот. Над таа прекривка е индитијата, платно кое е изработено од скапоцен материјал, а ја представува славата Божја. На светиот престол се наоѓа антиминс, дарохранилница, евангелие, крст, свечи и кандило. Сите тие се неопходна потреба за извршување на светата литургија. Во светата тајна литургија се содржи целокупното наше спасение. Секоја друга дефиниција е претесна да го изрази идентитетот на нашето постоење. Современиот тек на православното богословие е длабоко вкоренет во евхаристиското толкување на постанокот на светот и човекот како круна на се од Бога создадено. Евхаристијата се смета за света тајна, која го зазема централното место во целокупното црковно богослужение. И Светото Писмо, и Светото Предание се согласни во тоа дека таму каде што се пројавува Црквата или собрание на сите избрани верни на едно исто место, во Црквата Божја, заради принесување на даровите на Бога, односно за прекршување на лебот, представуваат една целина во телото Господово. Така, за нашето спасение е потребно да се влезе во Црквата, а нашиот престој во Црквата е влез во Светата Евхаристија. И токму оваа тајна на тајните, во која е собран целокупниот домострој на нашето спасение, каде сите ние сме заедница во Бога, не може да се изврши без светиот антиминс. Светиот антиминс е четириаголно платно, долго 60, а широко 50 сантиметри, на кое е изобразено Христовото полагање во гроб, па штом узнал стотникот, му го даде телото на Јосифа, а Јосиф купи плаштаница, го симна и го обви во плаштаницата и го положи во гроб. На светиот антиминс се служи светата литургија. Околу светото тело Христово, изобразени се свети личности кои присуствувале и биле во негова близина при неговата проповед во текот на случувањата што се одвивале во последните денови на неговиот живот. А тоа се Пресвета Богородица, Свети Јован Богослов, Старецот Никодим, Марија Магдалина, Марија Јаковова, Марија Клеопова и благообразниот Јосиф. Зад нив е представен светиот крст на кој бил распнат Господ Исус Христос. Исто така, прикажан е и венецот од трња што бил ставен на Христовата глава од страна на војниците, кога го измочувале Спасителот,
и надписот Инци, Исус, Назареецот, цар на Израил. Од двете страни покрај Светиот крст, во медаљони, се изобразани патронот на Македонската православна црква Свети Климент Охридски од едната страна, а од другата страна е Свети Наум Охридски. Во позадината се наоѓа градот Ерусалим, од левата страна жените мироносници, а од десната има ангел. Зад целата оваа престава има планина и небо. Над долниот крај, под гробот, има надпис со кој се укажува кој епископ го осветил светиот Антиминс, во која година, на која црква е посветен и во кое место го испратил епископот за да се служи врз него света литургија. На горната страна се наоѓа ликот на Господ Исус Христос, носен од два ангели, кој лик пак Господ Исус Христос му го испратил на царот Авгар Уомо, кога во неможност да оди кај него го избришал своето лице со убрус, на кого останал изобразен неговиот лик. Во четирите агли се изобразени ликовите на четворицата евангелисти. Во левиот горен агол е свети апостол Матеј, до кого стои човек кого символизира почетокот на евангелието според Матеј, што започнува со Христовиот родослов. Во десниот горен агол е светиот апостол и евангелист Јован, до кого стои орел што го символизира високиот стил на евангелието, тоест ова евангелие со својата висока богословска тематика ги достигнува небесните височини. Во левиот долен агол е светиот апостол и евангелист Марко, до кого стои лав што го символизира почетокот на евангелието, кое започнува со проповедта на свети Јован Крстител во пустината и со рикањето на лавот во пустината. Во десниот долен агол е светиот апостол и евангелист Лука, до кого стои теле, кое е символ на тоа што ова свето евангелие почнува со првосвештеникот Захари, кој принесувал старозаветни жртви. Помеѓу светиот апостол и евангелист Матеј и светиот апостол и евангелист Марко, представен е ангел Господов, кој во рацете го држи светиот крст на кого Господ Исус Христос беше распнат. На десната страна, помеѓу светиот апостол и евангелист Јован и светиот апостол и евангелист Лука, исто така има ангел, кој во рацете држи копја, јажиња и други предмети, кои беа употребени при измачувањето и погубувањето на Христа. На долниот дел изобразени се разни предмети, како што се скала со која било симнато светото тело Христово од страна на Јосиф Ариматеецот, плаштаницата со која било обвиткано телото Христово, петелот, увото на слугата Малхо, што светиот апостол Петар со ножот му го отсекол во Гециманската градина. На горната страна од светиот Антиминс е и кесето со 30 сребреници што Јуда ги прими како цена за предавањето на Христа од првосвештениците јудејски. Во светиот Антиминс, на посебно место, од горната страна, се вшиени свети мошти од Божји угодник. Тоа е мал дел од телото на свет човек, кој со својот живот уште додека бил на земјата, се удостоил да добие просветлени од Бога, очистувајќи го своето срце и ум. Зборот Антиминс означува наместо трпеза, односно замена на престолот на кој се извршува светата тајна Евхаристија. И како што не може да се освети црква без свети мошти во престолот и не може да се служи света литургија во неа, така и светиот Антиминс, доколку нема свети мошти во него и врз него не може да се служи света литургија. Во првите векови на христијанството имало обичај светата литургија да се врши на гробовите на мачениците. Подоцна било наредено светата литургија да не се извршува на престол на кој нема маченички мошти. Затоа, секогаш кога епископот го осветува престолот, под плочата полага свети мошти од маченик. Но бидејќи епископите,
во првите векови на христијанството не биле во можност секаде да осветуваат цркви. Тие почнале да осветуваат платна, на кои било изобразено Христовото полагање во гроб, и на одредено место, во самото платно, биле вшиени свети мошти, и токму овие осветувани платна биле испраќани до црквите, бидејќи тие го заменувале на осветениот престол. Затоа и го добили името Антиминс, на место трпеза, заменувајќи го престолот. Сега, во црквите, во кои нема осветен престол, на осветен Антиминс и со благослов од надлежниот епископ, свештеникот може да изврши света литургија. Антиминсите, врз престолите што се осветени од епископот, служат како сведоштво за тоа. Жртвеникот се наоѓа на северната страна во светиот олтар, вдлабен во самиот зид, а ја символизира пештерата во која се родил Господ Исус Христос. Во жртвеникот се чуваат светите садови, кои се неопходно потребни за извршување на светата тајна Евхаристија, а тоа се свет путир, чаша направена по можност од скапоцен материјал што го символизира реброто Христово, од кое истекло крв и вода за време на страшните Христови страдања на крстот. Дискус, мал сад, направен од скапоцен метал, на кој се подготвува и осветува телото Христово, а ги символизира јаслите на кои бил положен Господ Исус Христос, зашто во Евангелието според Лука се вели: «И еве ви знак, ќе најдете повиен младенец како лежи во јасли». Звездичка, која се поставува на дискусот за да го заштити агнецот, телото Христово, а ја символизира Витлеемската звезда што се појавила на исток и го објавила раѓањето Христово. Лажица, исто така направена од скапоцен метал, со која им се дава светата причест на верниците, а ја символизира клештата со која Херувимот го дал јагленот на пророкот Исаи. Копје, односно нож, направен во вид на копје, кое се употребува за вадање на агнецот и честиците, а го символизира копјето со кое бил прободен Господ Исус Христос на крстот. Светата црква пред се е знак и икона Божја. И како што Бог во својата безгранична сила и мудрост ги поврзува во неслиено единство различните суштини на се што постои, така и црквата преку благодатта од Бога еднообразно ги поврзува верните меѓу себе. Црквата е слика на духовниот и сетилниот свет, бидејќи како символ на духовниот свет има свет, олтар и храм. Олтарот ја представува душата, а храмот – телото човеково. Целокупниот поредок во црквата во основа е светотаински. Се е подредено во подготовка за соединување со Христа, во што црквата е екзистенционално и животно вкоренета. Oh.
Целокупната структура на богослужението е здружена во својата инспирација и објективност и е насочена кон идното царство. Крајната цел на целокупното богослужение е да заснова вечна и непосредна заедница со Бога во Исус Христос во Неговата Црква. Крајното наше назначување е духовно. Цел на секоја христијанска душа е задобивање на Светиот Дух, утешител, преку кого сите ние сме вградени во соборот на Црквата. Не постои никаква разлика меѓу чинот на богослужението и духот на богослужението, како што не постои никаква разлика меѓу црквата, литургијата и евхаристијата, бидејќи се со една и единствена цел – заедница со Логосот Божије.